Значи, пред господинот Мицковски да стане царот Неготински во владата на Република Северна Македонија, он зборел срамота како ова ДУИ у време на рамазански пост и нарачува такви набавки, прави не знам што. Да го поздравам нашиот колега кој што го постави ова прашање тогаш. Се надевам дека повторно ќе го постави истото, затоа што нас не не канат и да го поставиме ние. Бидејќи пак во рамазански пости, повторно во велигденски пости, кога најмалку би требало да се јаде, они нарачуваат 600 кила ајдамер, они имаат нарачано, на пример, 2 тона кашкавал и сирење. Нарачале свежо говедско од Baby Beef, нарачале бифтек јунешки од млади говеда, ти си нарачувале, ете, свински пршут, говедски пршут, и така натака, и така натака, што, нели, не е добро аздисување и луксузирање на сметка на граѓаните, што се согласувам. Меѓутоа, сеа зашо ги нарачуваш? Абе, зошто не си плаќате од плата? Значи, имате плата по 2,5, 3, 4 илјади евра, нарачај си што ти се јаде и јади. Значи, ја не ќе те частам, ме разбираш? Не сакам да јадеш од мои пари. Од нашите пари, од граѓаните, имаш плата. И оди, купи си јадење. Нарачи си, кликни јади, ќе ти донесат. Плаќај си ја сам, не ми е гајле шо јадеш. Како ова, ова не ми е јасно. Па уште морализирал. Во време на пости они нарачале вакво јадење, демек. А сеа ти, у време на пости? Исто, брат. Папаја, манго, аспарагус, домати, розеви, вакви, такви, онакви, сирење бри, пармезан, ајдамер, 600 кила рамстек, не знам што не сте стаиле од еднорог. Немало, иначе, тоа ќе порачале.